Ненад, од името на сите наградени, најпрвин му ја честитам големата, најголемата победа на градоначалникот на Велес. И потоа голема благодарност и пофалба за оваа величествена вечер, кога им оддаваме почит на тие што ги подарија, ги жртвуваа своите животи за ние денеска вака да зборуваме, вака да живееме и да ги споменуваме. Се разбира, голема заслуга во сето тоа, во цела оваа организација и манифестација имаат и неговите соработници, кои сигурно обилно му помагале да дојде до оваа величествена вечер. Јас ги слушав наградите, јас не можев ни да сонувам. Пред неколку, еден месец или два, во Битола добив наградата за Бошко Смајчовски за најдобро толкување на неговата бесмртна поема „Толкување на болката“. Наградата се вика Модричко кафе, е наречена од местото каде што е роден Бошко Смајчовски. Бескрајно и многу пријатно ме изненади госпоѓата што ја приреди ова со мојот инсерт од мојата монодрама, каде што тие стихови и делови од поделбата на Македонија се вткаени и се играни повеќе од 200 пати, може и повеќе. А прославивме само 50 и 100 пати, повеќе не сакав да прославувам ради уроци. И ради скромност, не треба многу, треба прво да рипнеме, па да викаме оп, како што направија нашите партизани, нашите комити, војводи, нашите фаланги, нашите царови и сите оние што се зачеток на 70 вековната македонска историја. Затоа само неколку минути продолжението ќе го докажам на тоа што беше прикажано тука на екранот. Иако ни бил зборот на нас Македонците единствен куршум, по зборот со камења ни фрлаат. Иако ни била песната нам Македонците единствена војна, од книгите ни ја бришат. Иако ни била црквата на нас Македонците единствена куќа, темелите ги подкопуваат. Па сепак ние, преку мртви, преку жртви, преку ками, преку јами, преку клани, преку драни, преку робје, преку гробје, преку сео други презрено и просто, чекориме кон нашиот бел и чесен обстој. Чекориме и со сето свое срце, со света своја душа, со сиот свој ум говориме: Обесправени Македонци, обездомени браќа наши, распарчена татковино наша, главата горе, ние сме секогаш со вас. Ние сме секогаш со вас, зашто иста мајка не раѓала, исти куршуми не гаѓале, иста ортома ни висела на вратот, иста кама ни го секла гркланот, главата горе и на многаја лета. На многаја лета древному народу македонскому, на многаја лета благословеному народу македонскому, на многаја лета Божјему народу македонскому и на многаја лета бесмертному народу македонскому.